Добре дойдовте на Университетот Гоце Делчев, на настанот е и стартап опција. Универзитетот со сите негови, со целата негова инфраструктура има намера посилно да ги подржи развојот на соработката на универзитетските институции и ресурси со стопанството и воопшто со сите обштествени структури кои би сакале да добијат подетални, подобри информации за одредени проблеми со користење на ресурсите и знаењето кои што постојат на универзитетот. И ова е еден почеток кој би требало да остави се поголеми и поголеми, како да кажем, траги во јавноста и во обштеството околу нас како сервис пред се за доброто и на индустријата, и на стопанството во целина, и на граѓаните кои што живеат во овој дел на државата. Ова е еден систем кој би требало да овозможи развој на некои нови идеи, дали кои доаѓаат независно или од стопанството или од универзитетот, да се комерцијализираат како такви, да се доразвијат технолошки, да се комерцијализираат и да од тоа имаат бенефит сите кои што учествуваат и компаниите, и универзитетот, и пред се тие студентите, идните собственици на компанија и така натаму. Развој на цел сектор нов на услуги кои би можеле да ги комерцијализираме поедноставно и попрактично. Компаниите да дојдат, има одредени проблеми и бараат решение на тие проблеми. Дали да се тестира проблемот за да се у праксата реши, дали да добијат подетални информации за некои нови технологии. Целото тоа, овие стартапи би биле мост и Центарот за трансфер на технологии би бил мост кој би овозможил да се тие поврзат субјекти и да од тоа добиеме нешто што утре ќе биде комерцијален производ, комерцијална услуга, која што ќе биде бенефит и за двете страни, и за универзитетот, и за компаниите кои што ги бараат тие услуги. И у крајна линија, ако имате добри компании, компании кои се поддржани со знаење, со лабораториски ресурси, они може да нудат по-компетитивни услуги, по-ефтини цени, по-точни, по-квалитетни производи. Многу работи би требало да почне да се придвижат у стопанството, ако добро соработува науката со реалниот сектор, односно со стопанството. Знаењето само по себе за научниците не представува ништо, освен некој пишен збор. За да може тоа знаење полесно да го препознаат, мора да оди према јавноста подобро и вие као медиуми и према стопанството, за да може да се валоризира на некој начин. Што ни значи ако најдеме лек, а не го произведеме тој лек на некоја болест? Значи, знаењето само по себе не е цел, нити е пак бизнес. Бизнесот ќе го водат компаниите кои ќе произлезат од ова. Универзитетот останува образовна и научно-истражувачка институција. Компаниите кои ќе произлезат ќе бидат ориентирани кон бизнес секторот. Денеска сме тука да ги споделиме токму и да разговараме токму за тие искуства. Идејата е заедно со Угада Штип да дадеме придонес во раздвижување на регионалната стартап сцена. И тоа веќе започнахме да го правиме и денеска сме дел и од иницијативата, глобалната иницијатива за поддршка на предприемништвото, иновациите и стартапот, која што се реализира во 170 земји од светот. Ние го организираме овој настан со поддршка на стартап Македонија. Се надеваме дека ќе ги раздвижиме малце работери надвор од главниот град и дека ќе даваме придонес кон размрдување на стартап сцената и регионално во Велеш, Штип и во останатите поголеми градски центри надвор од Скопје. Ние постоиме година дена како акселератор надвор од Велеш и прилично сме позитивно изненадени од фидбекот кој што го добивме за оваа година. Го реализиравме, веќе сме на крај на првиот инвестициски циклус. Ни се јавија 50 на апликанти, од кои 13 влегува во предакселераторска програма, 8 со 8 беа во демо денот кој што презентираа пред комитет за одобрување на инвестиции, а веќе сме пред носење на финална одлука за инвестирање во 2 или 3 најатрактивни стартапи кои што имаат глобален иновативен потенцијал и голем потенцијал за раст. Клучно за нас како акселератор е да добиеме стартапи кои што имаат глобален потенцијал за раст и нешто иновативно и различно во однос на постоечките производи кои што постојат на пазарот. Ние како акселератор, за разлика од останатите во Македонија, не сме фокусирани кон специфична индустрија, меѓутоа сепак акцентот го ставаме на дигитални решенија во традиционалните сектори. На пример? Па, на пример имаме Internet of Things решенија, Internet of Things решенија во Structural Health Monitoring
за мониторирање на брани конструкции, градежни конструкции, кој што е глобално иновативно решение. Имаме софтвер за 3D мапирање, значи имаме иновативни решенија во земјоделскиот сектор. Ние подржуваме максимален износ во почетна инвестиција до 30.000 евра, со тоа што проекциите се за овие 30 месеци, колку што ни е предвиден проектот со Светска банка, во партнерство со Светска банка преку фондот за иновации, да инвестираме во 10 стартапи максимален износ на средства од околу 30.000 евра, додека за 2-3 стартапи кои што ќе дадат најголем резултат и кои што ќе имаат најголем потенцијал за раст, ќе инвестираме дополнителни средства во износ од максимум 70.000 евра. По стартап. Но тоа не е се, значи ние паралелно ја градиме мрежата и на соработници, и на инвеститори, и доколку некој од стартапите навистина покаже огромен потенцијал за раст, имаме и мрежа на бизнис ангели, на потенцијални инвеститори, би поддржале некој од најпотенцијалните стартапи во наредна фаза на раст, се разбира само за оние кои што ќе покажат најголем потенцијал. Овој модел е познат во светски рамки и за прв пат се случува во Македонија. На ризично финансирање на стартапи во најризичната фаза од нивниот раст, ние стекнуваме удел, даваме, значи нудиме финансиски средства, меѓутоа и нудиме и менторска поддршка на стартапите во кои ќе инвестираме, стратешка поддршка за раст на нивните бизниси, за возврат на тоа стекнуваме малцински удел во компанијата. Ова е модел кој што во светски рамки веќе функционира подолго време и дава резултат. Меѓутоа за прв пат се случува во Македонија и прилично сме изненадени како оваа работа тргна. Ние, како што ви кажав, значи немаме одредено фиксен процент, меѓутоа сме малцински како шерхолдери, како инвеститори кои што влегуваат со страна, сме малцински акционери, но оперативното менаџирање си го задржува и мнозинскиот пакет на акции си го задржува основачот или фаундерсот на компанијата. Процентот е предмет на преговарање и договарање согласно износот, согласно фаза за кој што се наоѓа стартапот и одредени други критериуми. Денеска сме тука пред локалната економска заедница, академската заедница, студентите и сите заинтересирани да ги представиме можностите за финансирање кои ги нуди Фондот за иновации и технолошки развој преку своите финансиски инструменти, но и да потенцираме неколку важни активности кои ги спроведуваме во насока на зголемување на соработката на предпријатијата со академската заедница, трансферот на знаење и вклучување на развојни истражувачки активности во самите проекти кои компаниите ги развиваат. Како еден мал ексклузивитет, една најава сакам исто така да на крајот од денот да ја промовираме, а тоа е нов финансиски инструмент конкретно за под работен наслов, се уште работен наслов иновацијски ваучери, кои се уште ги разработуваме финесите и до крајот на годината треба да го промовираме како нов финансиски инструмент, токму наменет за компаниите кои сакаат да спроведат иновацијски активности во соработка со високообразовните и академски институции. Во овој момент тој не е концепиран како финансиска поддршка до 10.000 евра. Меѓутоа, и во рамките на постоечките инструменти, сосема eligible, како да кажам, подобен трошок и потикнуваме таа соработка и самите компании при самото аплицирање може да го предвидат тој трошок, така да и веќе без да го пуштиме официјално тој инструмент во попат на јавен повик, веќе ја поддржуваме и имаме пракса да поддржуваме вакви активности. И преку деловно технолошките акцелератори, и преку технолошката екстензија која имаме како инструмент,